Почитувани сограѓани, денеска Советот на општина Делчево на мое барање како претседател на Советот ја одржа 38-ма седница на Советот на општина Делчево со единствена точка на дневниот ред: запирање на исплата на надоместокот за присуство на седници на членови на Советот на општина Делчево. Со оваа одлука се запира исплатата на надоместокот за присуство на членовите на Советот на општина Делчево за првите две наредни седници на Советот на општина Делчево. А одлуката се однесува на членови на Советот кои имаат засновано работен однос на неопределено, а нема да се применува на членовите на Советот на општина Делчево кои се невработени. Средствата ќе бидат ставени на посебна сметка и ќе бидат искористени исклучиво за справување со кризата предизвикана од вирусот корона. За потрошените средства и намената за која се потрошени, општина Делчево ќе достави извештај до Советот на општина Делчево. Во оваа прилика сакам да истакнам дека советниците во Советот на општина Делчево се подготвени да се откажат од паушалите и да работат без никаков надоместок во интерес на граѓаните и во наредниот период, доколку кризата со оваа зараза продолжи. Сакам да потенцирам и да истакнам и да испратам апел до сите партиски чинители дека во ова време на криза нечовечно е какво било политичко поентирање, бидејќи во моментот нашите граѓани и нашата држава имаат само еден непријател, а тоа е вирусот COVID-19. Сите заедно солидарни и без политиканство и задни намери можеме да ја победиме кризата и со вакви и слични одлуки да помогнеме на нашето општество да заздрави од кризата. Како претседател на Советот на општина Делчево, будно и сериозно ја следам состојбата и сакам да изразам благодарност до градоначалникот на општина Делчево, господинот Горан Трајковски, и службата на општина Делчево за одговорното и навремено спроведување на мерките кои во вид на одлука ги донесовме на Советот, а со цел спречување на појавата на ширењето на коронавирусот на територијата на општина Делчево. Почитувани сограѓани, бидете одговорни и седете дома. Благодарам.